Клучен проект на локалната власт, предводена од СДСМ, ќе биде гасификацијата, и тоа од два аспекти. Првиот, секако, е еколошкиот момент. Имено, со употребата на гасот како алтернативно гориво за затоплување на институциите и домовите на нашите сограѓани, значително ќе се намали загадувањето на амбиенталниот воздух. Конечно, ќе исчезнат зимските смогови во нашиот град. Вториот аспект е економскиот бенефит и заштедата која корисниците веднаш ќе ја почувствуваат. Токму затоа, денес се наоѓаме пред Основното училиште Елпида Караманди, кое на крајот од 2016 година имаше 7 милиони денари долг и блокирана сметка. Со гасификацијата, уште во првата фаза, ќе им овозможиме на училиштата да остварат финансиски заштеди за греење и со тоа ќе им помогнеме да ги санираат своите енормни долгови.